организаторот на Штипско културно лето да проверува што сѐ ќе влезе во програмата, бидејќи синоќа имаше промоција на сериозно дефектно дело. Станува збор за книгата „Медиумите во Штип: историја на подеми и падови“ од професорот доктор Андој Мајхошев, промовирано во Мултимедијалниот центар „Киро Глигоров“. Ние, кои во штипското новинарство сме повеќе од половина век, реагираме до локалната самоуправа Штип и организаторот на исклучително квалитетната манифестација Штипско културно лето, да остане на своето досегашно ниво и нејзиниот интернационален авторитет да не го расфрла со книги кои ни случајно не заслужуваат да се најдат во програмата на летото. Концептуално, содржински, па и визуелно, таа изобилува со кардинални пропусти, грешки и бескрајна серија од нелогичности. Го повикуваме професорот Мајхошев итно да ја повлече и доработи. Ваква, каква што е, таа е пример за неговите студенти, како не коинцидираат идејата, суштината, содржината, вистината и намената.